Место каде бизнис идеите се трансформираат во профитабилни бизниси, каде обуката го исполнува истражувањето и станува главен извор на економскиот раст и можности за вработување во земјата. Место каде истражувањето, развојот и иновациите носат одлични резултати. Технолошкиот парк при Универзитетот на Југоисточна Европа ја одбележа четиригодишнината од неговото формирање. Денес сме тука да го прославиме заеднички четвртиот роденден од формирањето на Технолошкиот парк, кој претставува центар, катализатор на индустриски и бизнис развој, потпомогнат од знаење, иновација и истражување. Интересно е да се каже дека нашиот технолошки парк е единствен од ваков вид во државата. Во регионот има уште еден во Србија. На светско ниво има само 4000 вакви технолошки паркови, што е многу мал број на глобално ниво. Во време кога станува збор за области како нанотехнологија, машинско учење, роботика и многу напредни технологии, а сѐ во услови на современи геополитички и демографски трендови, сето тоа во ера на иновации, постоењето на ваков технолошки парк е повеќе од оправдано. Соработка помеѓу бизнис секторот, јавниот и академскиот сектор е главната идеја на Технолошкиот парк. Идејата на постоење на Технолошкиот парк внатре е да се креира таков амбиент во кој што ќе соработуваат бизнис секторот, јавниот сектор и академскиот сектор. Досега имаме неколку проекти во кои што се апликативни и во кои што освен научниот дел имаат и апликативен дел, во кои што се во пазарот. Исто така имаме отворени фондови за младите наши студенти во кои што имаат идеи, креираат стартап компании внатре и истите или се продаваат или работат аутсорсинг за надворешни компании. Почнавме само со еден, јас како директор на Технолошкиот парк и идеатор на оваа институција. Денеска имаме четири администратори во кои што работат во административниот дел и 96 вработени во IT секторот. Имаме девет компании во кои што се сместени внатре во Технолошкиот парк и 23 компании во кои што ги супортираме, физички не се внатре, туку соработуваме и ги супортираме со академски кадар, со научни истражувања и со човечки капацитети од IT сектор. Првиот технолошки парк е формиран 1950-тата година на Универзитетот Стенфорд во Соединетите Американски Држави. Низ времето Технолошкиот парк станува центар за иновации, за контакт со бизнис заедницата и за истражувања кои му служат на образовниот процес.